Успешно се спроведува реализацијата на проектот за меѓуетничка интеграција во образованието. Училиштата, по потпишувањето на договорите за партнерство, веќе на големо ги спроведуваат активностите кои произлегуваат како обврска од овој проект. Учениците од Средното хемиско „Димитрија Чуповски“ во претстојниот период ќе работат на низа идеи кои произлегле од нив и учениците од партнер училиштето „Нико Нестор“ од Струга. Јас можам да кажам дека нашето училиште и многу порано се вклучи во овој проект со проектот на УСАИД, во кој што имавме, нели, реконструкција на парниот котел во училиштето. И како резултат на тоа произлегува и сите активности кои понатаму почнавме да ги спроведуваме, меѓутоа подоцна, како што кажав, значи се вклучивме во обуките кои што се одвива во Скопје за изведување на проектот за меѓуетничка интеграција и по завршувањето на обуките, значи нашето училиште започна со имплементација на самиот проект. И можам да кажам дека досега, значи, се изведени многобројни активности со цел, нели, имплементирање на проектот. Проектот наиде на голем интерес, не само кај учениците, туку и кај професорите, вели Јанков. Според него, речиси целото хемиско училиште е вклучено во што подобра реализација на активностите и остварување на крајната цел. Учениците се запознаваат меѓу себе, споделуваат информации, искуства, ставови. Учениците максимално се вклучуваат во активностите кои што произлегуваат не само од професорите, туку и од самите ученици кои што со свои идеи учествуваат во тие активности. Овдека морам да споменам дека во однос на проектот, значи дека ние направивме и спартнерување со училиштето „Нико Нестор“ од Струга, кое што е двојазично училиште и кое што ни произлегува и како обврска од самиот проект, значи да направиме спартнерување. Направивме посета, потпишавме договор за соработка и веќе се најавени првите заеднички активности меѓу нашите и нивните ученици. Проектот за меѓуетничка интеграција во образованието како обврска ја наметна Министерството за образование и наука, а се очекува истиот допрва да ги покаже позитивните резултати.